Кавадарци има потреба од детски градинки. Овој факт е познат од поодамна, меѓутоа општинските самоуправи се обидуваат последниве години да го решат на најдобар можен начин. Една од формите е отварање на детски градинки, единици каде што се чуваат во текот на денот нашите најмлади. Во Кавадарци денеска беше отворен таков објект под името Буба Мара, сместен е во поранешниот двор на медицинскиот центар во Кавадарци, во близина на градскиот парк. Во него ќе бидат згрижени 75 деца на возраст од 3 до 6 години. Се работи за шести објект во рамките на установата Рада Поцева, која згрижува поголем број на деца од општина Кавадарци, на граѓани од овој град. Потребата од детски градинки во Кавадарци е и понатаму неминовна и локалната самоуправа на чело со градоначалникот Митко Јанчев ќе се потруди во наредните две години да го реши ова прашање и да биде симнато од дневен ред, бидејќи стои веќе десетина години како актуелност. Денеска на отварањето на објектот Буба Мара присуствуваше и министерката за труд и социјална политика Мила Царовска, како и поголем број на граѓани од општина Кавадарци. Посебна чест и задоволство ми е што денес се наоѓаме пред овој прекрасен детски објект Буба Мара, кој ќе им стане втор дом на многу дечиња и ќе им го реши проблемот на многу родители за згрижување на нивните деца. За изградбата и опремувањето на овој шести објект во склопот на нашата градинка имаат заслуга Министерството за труд и социјална политика, градоначалникот и Советот на општина Кавадарци. Во опремувањето на внатрешниот простор со свои донации учествуваа и Ротари клубот, Павер Трейд, Ас Машини, Слога. На ова свечено отварање на објектот Буба Мара сакам да ги поздравам и да им искажам благодарност на министерката госпоѓа Мила Царовска и претставниците на Министерството за труд и социјална политика што дадоа свој допринос во опремувањето и што денес се присутни на ова свечено отварање. Исто така го поздравувам и голема благодарност и до градоначалникот господин Митко Јанчев и на претставниците на Советот на општината кои помогнаа да се реализира идејата за изградба на ова градинка. Во ова прилика ја поздравувам и госпоѓа Снежана Ганчева, поранешната и долгогодишна директорка на нашата градинка, во чие време започна изградбата на ова градинка и која постојано апелираше за изградба на нов објект. Ова градинка ќе опфати 75 деца на возраст од 3 до 6 години. Со децата ќе работат три воспитувачки, три негователки, а ќе има и три лица технички персонал. Објектот ги задоволува потребните услови за престој на децата. Внатрешниот простор опфаќа три занимални и неколку помошни простории. Занималните се опремени со потребните дидактички, нагледни и работно-игровни средства. Уште еднаш, благодарност до сите присутни и се надеваме дека ќе се продолжи со изградба и на други градинки, па за неколку години проблемот за упис на деца во градинката ќе биде минато. Денеска ми е особено чест и задоволство, сум тука на отварање на еден објект кој што е детска градинка. Со овој објект ќе овозможиме 75 дечиња да бидат згрижени во предучилишна образовна возраст. Со тоа на многу родители, на многу семејства ќе им овозможиме да можат нивните деца да бидат сплотени во една средина кај што можат да растат и да се згрижуваат. И нормално родителите да функционираат на нивните работни места. Како градоначалник на општина Кавадарци, со моето доаѓање сретнавме една ситуација кај што имаме 360 дечиња што чекаат во упис во градинка. Заедно со министерката за труд и социјална политика и со мене и со советниците, можам лично да ви кажам и да ветам дека за наредните две години ќе се трудиме и имаме физибилити студија и проект да сите дечиња ги сместиме и нормално со новите генерации да во иднина не чекаат деца за сместување во градинка. Сепак тие дечиња се нашите најмили нешта, најмили чувства и верувајте, денеска имам посебна чест и задоволство на отварање на еден оваков објект кај што најмалите ќе бидат згрижени. Се надевам дека во иднина ќе ни бидат уште поубави моменти и порасположени дечињата. Мене ми е навистина драго што во изминатиот период динамиката на отварање и проширување на капацитетите во детските градинки се забрзува. Со тоа даваме можност што повеќе дечиња да се вклучат во предучилишно образование, а сите сме свесни дека во европските земји токму предучилишното образование дава подобар старт во основното образование, подобар старт во средното образование и попродуктивни граѓани во нашата држава. Токму затоа, јас сум среќна што во општина Кавадарци денеска имаме можност да отвориме објект кој што ќе згрижи 75 деца, кој што ќе обезбеди дополнителни вработувања во општина Кавадарци, но морам да кажам дека и од буџетот на државата се обезбедени 1.400.000 денари за опремување на градинката, додека општината, благодарност и до неа што истата таа ја изгради. Мислам дека соработката помеѓу општините и Министерството за труд и социјална политика во наредниот период исто така ќе ја збогати оваа активност на проширување на капацитетите и сите заедно ќе бидеме сведоци дека ќе ја постигнеме владината цел, а тоа е зголемување за 50% на опфатот на деца во предучилишно образование.